Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Претставници од осум европски држави денеска беа на работилница за креирање на тимови за знаење во Универзитетот Гоце Делчев Штип. Во наредните три дена ќе се работи на проекти за примена на вештачката интелигенција со цел подобро општество за сите. Иако не е алармантна ситуацијата со сезонскиот грип во Штип, сепак извештајот на Институтот за јавно здравје вели дека пораст на бројот има за цели 27% во центарот на истокот. Најголем број заболени се лица од 15 до 64 години. Се зголемува нивото на реката Брегалница, утринава измерени 184 сантиметри. Според информациите на Киро Маџунаров, кој со години го следи нивото на реката, водостојот се очекува да се зголеми по најавените врнежи од дожд. Продолжува праксата да се вози без возачка со забрана и во алкохолизирана состојба. Министерството за внатрешни работи со голем апел на внимание: возачите да бидат свесни и да возат одговорно. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.